А нашата Ивана веќе ја имаме некаде низ нашиот град, која што е на линк и ќе ни каже многу повеќе информации за нешто на што Скопјани најмногу му се радуваат. Тоа е трката на Дедо Мразовци, традиционалната трка која што во недела ни се случува. Ивана, добро утро. Добро утро, Сузе, до тебе и до на сите оние кои што ова утро го започна со програмата на Алфа Телевизија. Како што спомена и ти, доаѓа оној најубав период или сите оние кои што секоја година се пријавуваат на Дедо Мразовската трка, која што е во организација на прв до врв, со оние трпение ја очекуваат недела, односно 24. декември и новото издание на традиционалната Дедо Мразовска трка, која што 10-та година поред се одржува, но 9-то издание, затоа што една година во време на корона пандемијата Дедо Мразовската трка за жал тогаш не се одржа, но деталите за тоа што се ќе имаме можност, во што се ќе можеме да уживаме в недела токму овде, пред трговскиот центар Скопје Сити Мол. Ова утро деталите ќе ги дознаеме од Александар Георгиевски од Сдруженијето за спорт и рекреација Прв до врв. Александар, добро утро. Ајде да се навратиме вака 10 години, пред 10 години, кога беше првата Дедо Мразовска трка. Се надевавте ли тогаш дека еве ќе дојдете до бројката 10? Добро утро, поздрав до сите ваши гледачи. Да, пред 10 години, на иницијатива на градот, на администрацијата на градот Скопје, започнавме да организираме оваа трка и еве 10 години потоа, таа прерасна во една убава традиција. Значи, заедно со сите овие 10 години, заедно со со градот, со пивара Скопје и Кока-кола и во последниве години заедно со Скопје Сити Мол ја организираме оваа убава трка заедно за сите оние кои што го сакаат трчањето, кои што сакаат да ги одбележат овие новогодишни празници, ете на еден ваков поинаков начин. Така, споминавте за иницијативата, за идејата, но знаевте ли дека ќе прерасне тогаш во традиција и дали идејата ви беше еве да се одржува секоја година и веќе една деценија помина? Прв до врв сите свои настани што ги организира, значи ги се традиционални, значи се одбираат настани кои што се квалитетни, кои што атрактивни, привлекуваат доста учесници и го, нели го следи трендот на онаа заедница на рекреативни спортисти која што расте од година во година и организира настани нели за по нивна мерка. Така да и овој настан е убаво што прерасна во традиција, очекувавме затоа што ние не го измисливме, нели, тој постои во сите поголеми светски метрополи, така да добро е што и Скопје има ваков настан кој што прерасна во традиција и со нетрпение се очекува секоја година и има голем број на учесници. Така ќе биде, верувам дека и во недела, каде што ќе видиме многу Дедо Мразовци и Баба Мразици на едно место собрани, тоа да трчаат, нели? До утре на полнок е пријавувањето, каде и како може да се пријават еве сите оние кои што може би до сега се двумеа или пак не слушна дека в недела е Дедо Мразовската трка? На овој убав настан имаме околу 500 растрчани Дедо Мразовци и Баба Мразици. Значи, имаме уште простор 50 на учесници да примиме. Кој е заинтересиран може преку веб страницата prvdovr.mk да се пријави и да биде дел од трката во недела. Значи, со секоја пријава значи, следува Дедо Мразовски костум. Само треба добро расположение и волја да се дојде да се истрча. Една символична дистанца од нецели 2 километри, кои што не представуваат пречка нели за никој, кој може некој комбинирано да ги трчи и да ги оди, меѓутоа да ја почувствува новогодишната атмосфера нели низ еден спортски настан. Дефинитивно секоја година е така на Дедо Мразовската трка, што се останато предвидува настанот. Споменавте дека не треба да се грижат нели за Дедо Мразовските костуми, тие ќе ги добијат со самото пријавување на учеството, но како е планирано во 10 часот се додалуваат нели стартните броеви, подоцна како ќе се одвива целиот настан. Настанот трае отприлика 4 часови, почнувајќи од 10 кога учесниците доаѓаат, ги подигнуваат своите стартни пакети составени од Дедо Мразовски костум и стартен број. Потоа следува околу 12 часот загревање со фитнес инструктор. За цело време тече една забавна музичка програма со диџеј, со водител. Околу 12:30 ќе биде стартот на трката. Ова е, како што кажав, кратка трка од некои 15 минути. 2 километри некој ќе ги истрча за 8 минути, некој за 15.
Меѓутоа, после тоа следува прогласување на недобрите, излекување на лотарија, нели сето тоа, значи трчањето да биде надополнето со и некои други забавни содржини. Што предвидуваат наградите оваа година, односно што ќе добиеве победникот, оној кој што прв ќе истрча Дедомразовската трка, односно оној кој што ќе биде најбрзиот Дедомраз? Значи, како и секоја година, добиваат вредностни ваучери, значи, нели, тоа е замена за не биде класично давање за пари, за да биде некој да учествува за тоа, добиваат, значи, вредностен ваучер од кој што после ќе може да го реализира во некоја спортска продавница. Меѓутоа, овде е важно да се каже дека во оваа трка не се наградуваат само најдобрите, туку преку лотаријата може секој да биде освојувач на некоја награда или подарок. Така, ви посакувам уште едно успешно издание и традицијата да продолжува и понатаму во наредните години. Ви благодарам за можноста да се представим пред вашите гледачи и воедно еве уште еднаш да ги поканиме во недела да дојдат или како учесници, или како публика, бидејќи настанот е отворен за сите, може да бидат присутни овде и да се забавуваат заедно со сите нас. Ве очекуваме во недела. Ти благодарам, Александар. Како што споминавме, пријавувањето е до утре на полнок. Имате време, доколку се двумевте, се уште да се пријавите на официалната страница на Сдруженијето за спорт и рекреација Прв до Врв. Навистина, многу интересен настан. А доколку пак не можете да трчате, можете да дојдете и да уживате во музичката програма со многу дедомразовци, бабамразици, кои што ќе бидат токму овде на платото на Трговскиот Центар Скопје Сити Мол. Одлична можност, Ивана, поздрав до тебе и до твојот соговорник и прилика за сите поранешни, сегашни, па и идни дедомразовци, дедомразовки и мали дедомразовчиња да си направат еден ден на уживање, на радост и на моменти за паметење.